Пратениците на власта и опозицијата жестоко ги разменуваат аргументите за и против одземање на пратеничкиот имунитет на ексобранискиот спикер на законодавниот дом Трајко Велјановски. Опозицијските пратеници се сомневаат дека власта им дала листи на следните на кои треба да им се симне имунитетот. За две години обвинуваат дека 8 народни избраници останале без пратеничка заштита. За Велјановски образложуваат, ако сакал да влие врз сведоци имал време, а досека можеле да се даде во бегство, потенцирајќи дека е присутен во собранието. Председателот на комисиската седница Павле Богоевски не е запознаен за листата. Возврати, иако Велјановски бил 10 години прв човек на законодавниот дом, сепак мора да постапуваат по судското барање. Апелирам на совест, на човечност и на разум. Вакви барања од судот може да стасуваат, не велам дека не може. Но, ние треба сами да процениме тука дали нашиот колега ги исполнува тие услови. Замолувам да не се одзема и да не се гласа за одземање на имунитетот на колегата Трајко Велјановски. Сакам да го видам Никола Груевски затвор, бидејќи е осуден и избеган. Сакам да ги видам двајцата патриоти, што едниот под албанско, другиот под бугарско име се обидува да избегаат во Грција. Сакам да ги видам тие луѓе во затвор. Сакам да ги видам сите оние кои што ќе бидат прогласени за виновни во фери правиша постапка пред непристрасен и независен суд. Сакам да ги видам во затвор. Само тие и никој друг. Наместо тематска расправа на комисијата, пратениците дискутира и за реформите, правосудството, здравството, меѓу другите актуелни теми и исчезнатите луѓе. Опозицијските пратеници негодуваат дека политичарите во затворите веќе имаат отворена закана. Нивните колеги од владачкото мнозинство ги подсетуваат за собраниските инциденти. Еве, каде била госпоѓата што зборуваше сега, на 27-ми? Каде била Ана Лашковска? Каде бевте? Пеевте заедно со демонстрантите, така? Во редот, да? Ова е сала Македонија. Пеевте заедно? Опомената се однесуваше за да го запазиме редот на дискусија. Кој имаше увид, кој пратеници се наоѓаа во таа цела збрка горе? Кој имаше увид во надзорот на собранијево? И кој дозволи, кој се знаеше кој каде се наоѓаме? Навистина, ние не сме сутов дека. Ние сме собрание, законодавен дом. Во законодавен дом влегоа организирани луѓе, некој ги организирал, и јас сакам на вистина тоа да излезе на чистина, на виделина. Кој беше, како беше, со кои мотиви? Прва работа треба да расчисти што е председател на собрание, а што е председавач на седница при формирање. Значи, тоа е разни надлежности се. Седнете, прочитайте го деловникот, ки ги видите разликите у надлежностите. Тоа е првата работа. Втората работа. Две години сте власт. Вие заборавате дека сте власт. Вие овдека се уште дискутирате ко опозиција. Власт е која тоа требаше по најкраток можен начин да го реши. Зошто ние да бидеме заложници две години на оваа агонија? Со ништо не сме допринеле. Опозицијските народни избраници сметаат дека власта со одземањето на пратеничките имунитети се обидува да ги заплаши. Испратија порака колективно да им биде симнат имунитетот на сите, а Богоевски им возврати дека тоа не е наведено во деловникот.